делата на сите синови и керки на Македонија. И имаме обврска да ги почитуваме и да ги обележуваме. Историјата, внимателно како учителка на живота, ќе ги извади на површина заслугите и на други личности кои се вложиле и се вложуваат за Македонија. Во ова смисла, во духот на единството кое како константа се провлекува во овој, но овој други мои говори. Меѓу другите, сакам да се спомнеме и за делата на уште двајца значени личности кои ја обележуваат денешнината. Ова сметам дека е важно да се направи најмногу заради почит и признание, но уште повеќе како порака до денешната генерација политичари, дека она што денес се прави, веќе утре влегува во народната историја. Првиот е припадник на политичката десница, а другиот е припадник на политичката левица во Македонија. Првиот се вика Драган Богдановски, вториот се вика професор доктор Славко Милосавлевски. Првиот е протеран и малтретиран како македонски патриот, додека вториот е маргинализиран и избркан од работа на правниот факултет во Скопје, затоа што бил либерал. Првиот ги постави темелите на она што е денес модерна десница, политичка десница, додека вториот ги постави темелите на она што е денес модерна политичка левица во Македонија. Двајцата осуетени и прогонети во Македонија, но исто така заедно денес полека се внездуваат во историјата. Нивното наследство, како и времето во кое се бореле и твореле, говори дека се она што денес се случува со мускавично темпо ќе се претвори во народно минато. Историјата не е нешто што го пишуваат победниците, туку народна меморија, која секојдневно ја клесаме во каменот на ова земја. Она што денес го правиме веќе е утре историја, која го поминува народниот филтер. Драги пријатели, членството на Македонија во НАТО е нашиот најголем приоритет. Со силна вера и посветеност, стоиме рамо до рамо со нашите западни сојузници. Свесни сме за констелациите кои се причина за овој наш застој, заради што продолжуваме и со напорите за надминување на последната пречка за наше целосно интегрирање во Алијансата. Продолжуваме со разговорите со Република Грција за надминување на наметнатиот проблем со нашето уставно име. Веруваме дека нашите грчки соседи ќе разбира дека Република Македонија и македонскиот народ ниту биле, ниту некогаш ќе бидат закана за Република Грција. Членството во Европската Унија е следниот голем приоритет за нашата држава. Нашиот нов Илинден ќе биде денот кога Република Македонија ќе се интегрира во Европската Унија. На патот до полноправното членство остварваме голем напредок. Продолжуваме со иста посветеност да работиме за на остварувањето на големата цел на граѓаните на Република Македонија. Европската Унија не е совршен проект, меѓутоа таа е најдобриот проект за Македонија.